Од фабриката во Мичиген се дистрибуира вакцината на Pfizer и BioNTech низ Соединетите Американски држави. Околу 3 милиони дози ќе бидат распоредени во наредните недели за вакцинирање на здравствените работници во првите линии и за старите луѓе. Во Соединетите држави во изминатата недела имаше по околу 2500 смртни случаи од коронавирус дневно, а вкупната бројка на починати ќе надмине 300.000. Од почетокот на пандемијата досега во светот биле инфицирани над 72 милиони луѓе, а 1,6 милиони починале. Првите 30.000 дози од вакцината на Pfizer стигнаа и во Канада, и таму први ќе ги добијат приоритетните категории. Во Велика Британија, која прва ја доби вакцината, кај ретки поединци се појавија и некои несакани компликации, па британскиот медицински регулатор препорача луѓето кои имаат сериозни алергии да не примаат вакцина. So it likely is an unusual and rare effect, but clearly everyone now is aware of that and will be looking at that and particularly taking care of people who do have underlying allergic phenomena, that they might be cautious about vaccination or at least be prepared to respond with some sort of antidote to the allergic reaction. Бахрейн исто така ја одобри вакцината на Pfizer и BioNTech, но и она на кинеската национална фармацевтска група Sinopharm. Во Русија продолжува масовната доброволна вакцинација со нивната вакцина. Ја добија и медицинските работници во Омск. Припадници на руските воздухопловни сили се вакцинираа во воената клиника во Санкт Петерсбург. Некои руси се воздржани и чекаат да видат дали ќе биде се во ред. Я буду смотреть, следить за реакцией людей после прививки. Если все-таки будет больше положительных отзывов, то почему нет? Како и да е, ќе биде потребно долго време и масовно вакцинирање во сите држави во светот за да се извојува победа над пандемијата со COVID-19 и целосно да се врати нормалниот живот. Тоа би можело да се случи најрано во втората половина од наредната година. Меѓутоа, додека богатите земји веќе почнуваат со вакцинација, се страхува дека сиромашните држави ќе чекаат подолго. Светската здравствена организација затоа развива шема на дистрибуција, за да ја однесе вакцината до секој дел од светот, со цел пандемијата да биде сузбиена глобално.